се зголемува основната камата на 3,5%, одлучи денеска Комитетот за оперативна политика на Народната банка. Домашниот девизен пазар и натаму е стабилен, а од јули наваму девизните резерви бележат постојан раст, кој што заклучно со септември е над проектираниот. Од Народната банка и понатаму се врши откуп на девизи и ги јакне девизните резерви. Девизните резерви се во сигурна зона, а нивното ниво ги задоволува барањата за адекватност согласно со меѓународните стандарди, информираат од Народна банка.